Почитуван претседателе, почитувани советници, некако многу бргу, уште денес она што го зборувавме вчера, дека ќе имаме некаков конструктивен совет, дека ќе пробаме сите одлуки да ги носиме со консензус, денес пропадна во вода. Значи, јас сум еден од тие нови советници, а има многу и од десната страна што гласаат веднаш за точки кои поминале на комисии или се дискутирале во минатиот состав. Значи, ние не сме запознаени како ќе ги гласаме овие точки, кога не сме запознаени. На пример, за точката Локален еколошки акционен план за животна средина на општина Битола за период од 24-та до 30-та година, материјалот е 150 страни. Нас материјалот ни стигна половина час пред да започне седницата. Значи, тој не можеш да го прелисташ, а не да носиме некаква одлука врз основа на таа точка. Дополнително, зонското паркирање, дали беше денес моментот одма да го менуваме на вонредна седница? Јас сум да се повлечи овој дневен ред, доколку е тоа возможно, и да се оди да носиме одлука само по основ на донациите. Затоа што вака, неинформирани доволно, ние не знаеме ни како да гласаме, можеби сакам да го поддржам тој проект, но не сум доволно информиран. Има многу нови советници и во вашите редови, дајте да не избрзуваме, имаме време, ќе донесиме одлуки по основ на останатите точки, освен за донациите, во текот на наредната недела. Еве ги добивме материјалите, ќе ги разгледаме, ќе отвориме, ќе видиме на комисии што се дискутирало, за да добиеме целосна слика како понатаму ние да ги гласаме овие точки. Верувам дека се голем дел во интерес на битолчани, но дајте ни прилика да се запознаеме барем со оваа материја и овие точки кои ги гласаме денес. Благодарам. Ви благодарам.